Значи, работевме на еколошки проекти, на развој на туризмот, на правата на лицата со посебни потреби, на еднакви можности на мажи, на жени, на деца, на маргинализирани групи. Понатаму работевме на културата, на науката. Тоа се области во кои што дом даде најголем придонес. Многу проекти има, само да спомнам на наша иницијатива се предложени 17 закони, 143 амандмани, организирани се 233 пресконференции, 126 трибини, 234 акции, 51 кампања, 4 декларации и така натаму и така натаму. Сето тоа е резултат на еден огромен ентузијазам на лица писмени, учени кои што знаат што сакаат, кои што си ја сакаат земјата и сакаат нешто да принесат за неа. Инаку подетално за двата аспекта на дом на кој што најмногу се работеше, на екологијата и на економијата, на туризмот, ќе говора потпредседателката на дом Сонја Лебиткова, кој што во овој период беше заменик министер за животна средина, и господинот Јордан Трајков, кој што е исто така потпредседател на дом, кој што ќе говори за економскиот аспект, кој што е банкар, приватник, успешен во својата област, и мислам дека тие двајцата подобро ќе кажат подетално. Сонја, подобро. Очекувано, демократската обнова на Македонија во минатиот период својот најголем придонес како зелена партија го даде во областта на екологијата, и тука би ги споменала само они иницијативи на кои што дом беше и иницијатор и креатор и успеа до крај како такви да ги изреализира. Но што најмногу дадовме придонес, тоа беше измена на многу закони кои што се устроија да бидат такви по европските искуства, пред се во управувањето на цврствиот отпад, управувањето со водите. Тоа беше наша иницијатива да после долги години законот за интегрирано управување со води по европски директиви стане и закон кој што во Македонија ќе биде применлив. Во поглед на заштитата на заштитените подрачја, големи иницијативи од Дом Беа и наши конкретни иницијативи, прогласувањето на Алшар, што стана и дел од програмата на владата, како едно посебно светско реалитетно подрачје, на кој што ние и понатаму ќе работиме во конкретизирање на заживување на тој простор со сите негови посебни карактеристики, и да напоменам дека веќе научници од НАСА, од Америка, од Австралија, од Австрија и од Австралија, Германија се заинтересирани и оваа година доаѓаат за да можат да ги видат сите оние аспекти на заштита и интерес кој што ова подрачје ги буди. Секако тука се Куклица и останати други заштитени подрачја и нови иницијативи како што е заштитата на Особовскиот планински комплекс со иницијатива за развој на руралниот и екотуризмот, на што сметаме дека во источниот дел на Македонија ќе дадеме конкретен придонес за развој на ова запоставен неправедно регион во Република Македонија. Друго што е исто така многу важно, направивме кампања за Скопје зелен град и подпишавме декларација за зелени општини со повеќе општини во Република Македонија, каде веќе по наша иницијатива конкретни проекти како такви се спроведуваат. На крајот, меѓу тоа не помалку важно, е тоа што дом работеше посветено на користење на обновливите извори на енергија, тоа што представува европски приоритет да до 2020 година се заменат повеќе од 15 до 20% од користењето на енергијата, и тука апел секако да сметаме дека со тоа ќе се влијае и на чиста енергија и на заштеда кај самите домакинства во користење на овие типови на енергија во намалување на сметките. Ние се залагавме и успеавме во буџетот на владата на Република Македонија кој што се донесе пред парламентот да направиме посебна програма која што е наменета само за животната средина, со заложби од идната година тие пари да бидат давани и на граѓаните, меѓутоа и на бизнис заедницата за интересни и важни проекти кои што ќе бидат посветени на заштитата на животната средина, со што секако ќе ги следиме европските иницијативи и искуства. Значи, заштитата и користењето на обновливи извори на енергија од сите аспекти и енергетската ефикасност ќе бидат
и досега и во иднина наши приоритети на делување. Што тоа дом предлага во иднина да бидат исто така интересни точки за делување кои што досега во животната средина не биле фатени, тоа ќе биде урбаната екологија, значи која ќе влијае на урбаното живење, на сите тие аспекти, да не имаме градови како што е Скопје во кои што навистина ќе владее тој така наречен еколошки урбан хаос. И посебно ќе работиме на животната, значи екологијата во функција на зачувување на здравјето на населението. Сметаме дека тоа е една нова иницијатива и дом на тоа посветено ќе се посвети и ќе работи во иднината, затоа што здравјето и зачувувањето и негување на здрава млада популација треба да биде приоритет на секоја партија и ние во тоа веруваме дека ќе бидеме лидери за добро и благосостојба на сите наши граѓани. Еве на кратко, тоа се оние приоритети кои што се ги зададовме, ги остваривме и новие приоритети кои што сега ги напоменав, посветено ќе работиме. Јас искрено верувам дека и тоа успешно ќе го завршиме. Благодарам, Сонја. Ајде, добро поздрави. Уште кога ја формиравме дом, доколку некоја половина година, ние изградивме една сеопфатна и оригинална економска програма на дом. Во таа економска програма на дом се опфатени сите аспекти на економијата. Ние во изминатите 5 години, делувајќи на основите на таа програма, имавме многу бројни иницијативи за подобрување на економијата во Македонија. Многобројни се иницијативите, денеска ќе извлечам 3 успешни акции и наши активности, што ни даваат храброст да продолжиме со надеж дека ќе дојдеме до еден здрав и брз економски раст. Како една од успешните наши иницијативи, ни е истакнал организирањето на конференцијата на која се заложивме за намалување на казните над предпријатијата, а се во духот на заздравување на бизнес климата. Таквата конференција која што одржавме во декември 2009 година, веќе оваа година вложува со резултати и ние гледаме една активност на владата, или напори на владата за таа казнена политика да ја свети на разумни мерки. Второто нешто што би го истакнал како една многу интересна иницијатива со која што излеговме во 2006 година, а тоа е тиквешијата на Бавале на Балканот. Идејата за 40 нови винарски визби кои ќе бидат спремни за вински туризам, беше прифатена од владата и веќе таа програма е во фаза на реализација. Се надеваме дека во идните години ќе успееме да ја оживееме таа програма и дека тиквешијата ќе стане оаза на виното и на туризмот. Преку конкретното спроведување на една идеја која ние сме ја дали. Третата и може би најголема наша активност е во областта на туризмот. Ние сметаме дека туризмот може да биде водечка гранка, носител на економскиот раст на Македонија. Туризмот беше тотално запоставен. По наша иницијатива, туризмот стана владин приоритет. Не само тоа, се формира агенција за промоција на туризам и веќе Македонија активно се промовира како туристичка дестинација. Идејата е да Македонија стане посакувана туристичка дестинација, светска туристичка дестинација. Туризмот влечи развој во многу други индустрии и затоа сметаме дека таа мора да биде највидливата наша индустријска гранка. Ова минатата година, малку срамежливо, се донесува субвенции за носење на странски туристи, а веќе оваа година имаме значајно зголемување
на субвенциите за туроператорите кои носат странски туристи. Она што го очекуваме оваа година е навистина големо зголемување на бројот на странски туристи кои што ќе дојдат во Македонија. Дом и натаму ќе продолжи со конструктивно давање на идеи и програми и решенија за побрз економски развој на Македонија и за постигнување на една стабилност и просперитет на овој народ. Благодарам.